Почитувани гледачи, добро вечер, поздрава спортската сала во Куманово, каде за некои моменти треба да започне дерби на преворот на осмото коло од Суперлигата, во кој се сеќаваат ракометарките на Куманово и екипата на Металург. Ракометарките на Куманово до сегашниот тек на првенството имаат одличен скор од 6 победи и 1 пораз, додека е Металург од 7 на превари има 7 победи и ниту 1 пораз. Значи, со право љубителите на ракометот овдека во спортската сала, иако е доста студено, очекуваат пред се добар ракомет и домашните навивачи се надеваат на победа на екипата на Куманово. Во спортската сала се присутни некаде околу 300 гледачи според мојата проценка. Доста слаба посетеност, меѓутоа тоа е да се надеваме дека во дадените мечеви ќе има повеќе публика во спортската сала. Со оглед на тоа дека ракометарките на Куманово во оваа сезона играат навистина изворено, едноставно за нив нема загубен меч, на секој друг го дава својот максимум, па како плот на таквата игра еве доаѓаат и вакви добри резултати. Еве ги составите на двете екипи за денешниот напревар за екипата на Куманово. Со број 2 Ивановска, 5 Марковиќ, 6 Борчевска, 13 Кипријановска, 8 Панеска, 9 Ивановска, 10 Викторија Пеовска, 11 Боризовска Александра, 12 Гомонот Дичковиќ, 14 Цветановска, 7 Стојановска, 15 Петковска, 16 Стојчевска, 19 Карамфиловска, 22 Ана Марија Поповска и со број 33 Мила Трајковиќ. За екипата на Металург со број 1 Матеја Серафимова, број 4 Маја Карамфиловска, број 5 Марија Гугујанова, 7 Сања Дабелска, 8 Јована Владева, 9 Весна Григоријадис, 12 тоа е вториот голман Амра Илјас, 18 Мери Арсениевска, 22 Матрија Николич, 23 Симона Стојковска, 32 Сара Цаневска, 33 Граматова, 71 Јована Садовска, 77 Марија Гајич и со број 88 Габриела Величковска. Судијска двојка на денешниот напревар Виктор Начевски и Данило Божиновски од Скопје, додека делегат на напревар е исто така од Скопје Милена Еденовски. Се спремаме за почетокот на овој напревар. Прв напад ќе го имаат ракометарките на Металург. Значи, уште еднаш ќе подсетам дека Металург е досега без пораз, 7 на превари, 7 победи. Куманово има од 7 на превари, 6 победи и само 1 пораз. Еве, забележувам полека се полни и салата во Куманово. Мала комуникација помеѓу делегатот на овој напревор и судиската двојка. Значи, почеток на напреворот и прв напад за екипата на Металург. Со број 22 Николич. Стојановска. Еве ја првата интервенција на Гомонот Дичковиќ. Ке подсетам на претходниот напревар за време на викендот. Дичковиќ бранеше изворено во прилеп, имаше дури 15 интервенции и секако беше најзаслужна за важната победа на ракометарките на Куманово. Напад за домашниот тим Викторија Пеовска. Имаше тука еден прекршок. Важно да се напомене дека на денешниот напревар Куманово ќе ги има во составот двете важни ракометарки Мила Трајковиќ и Маја Ивановска, кои се поравиат повредите. Еве прва ситуација за Куманово, Викторија Пеовска биеше непрецизно. Одличен прекашок на Мила Трајковиќ, 9 метри за Металург. Величковска, Николич.
Стојановска. И да видиме сега што велат судиите, тоа е просед мерец и прва опомена на преворот за Бранкица Марковиќ. Седем метри за Николич. Еден спрема нула води Металург. Во изминатиот период ракометарките на Куманово имаат доста згуснат календар, ако може така да се каже. Два напревари против Хелветија од Шпанија, па потоа оние првенствени дуели со еден збор набиена агенда. Сега протестира домашната публика. Мислам дека ова беше седмерец, меѓутоа судијата од Скопје досудува 9 метри за Куманово. Еве и први реакција од домашната публика. Пеоска, Марковиќ. И уште еден прекршок, 9 метри. Кружен нападјач во екипата на Куманово, Моника Паневска, Боризовска. Нема прекршок, уште еднаш 9 метри, тоа беше, меѓутоа судиите не мислат така, контранапад за Металург и 2:0. Тоа е прв гол на Стојковска. Помина 3 минути и 45 секунди од првото повреме. Пеоска. Боризовска. Марковиќ. Боризовска. Топка е тоа за Куманово. Нов напад. Боризовска. Пеоска. И уште еден блок. Бара тренот Ивановски да се игра мирно, да не се брза во нападот, да се направи чиста ситуација за гол. Овој пат нема среќа ракометарките на Куманово, останува 2:0 за Металург. Ивановска, Боризовска, Пеоска. И тоа е гол, 2:1. Моника Паневска. Тоа беше доста тешка ситуација, меѓутоа успеа да се снајде Паневска. Она што е најважно, Куманово ја намали предноста на Металург. Вричковска. И сега малку чуден гол, меѓутоа признат, 3:1. Некако слабо игра од одбраната ракометарките на Куманово на почетокот на овој напревар. Нема цврстина во дуелите, но да се чекаме сепак овој ран почеток на мечот. Има сосема доволно време Куманово да влезе во ритм. Пеоска, Марковиќ. Девет метри за Паневска. Боризовска, Марковиќ. И еве сега нов жолт картон за Николич.
Марковиќ. Боризовска. Тоа треба да биде седмерец, меѓутоа еве уште еднаш. Судиите велат 9 метри. Пеовска. Имаше тука прекршок, судиите не реагираат. Нов напад на Куманово. Боризовска. И одново блокиран ударот на Александра. Пеовска и 3:2. Тешко оди во нападот, меѓутоа добро се заврши за Куманово. Николич, Величковска. Трае нападот на Металург. Добар прекршок на Маја Ивановска во вистински момент. И сега уште еднаш седмерец, велат судиите. Фолдирана беше корпонентната Николич. Погодува 4:2. Боризовска, Марковиќ. Потребна ни е побрза игра, но споро оди нападот на Куманово. Марковиќ. И овдека треба да има исклучување. Само опомена. Марковиќ. Боризовска, Пеовска. Гол на Пеовска. 4:3. Многу е важно бековите на Куманово денеска да играат ефикасно во напорот, затоа што секоја грешка Металург ќе ја казнува. За сега Пеовска одлично го започна на преворот. И ова треба да биде веќе пасивен напад. Премногу траеше ова додавање, меѓутоа судиите тоа го толерираат. Тоа е прв гол на Стојановска. Петри води Металург, 10 минути од првото повреме. Марковиќ. Марковиќ, многу слаб удар. Брза контра и гол. Тоа е прв гол на Саздовска. Марковиќ. Нема гол, немаше среќа, штета. Гајиќ. И нов гол. И сега без причина исклучување. Мислам дека оваа ситуација судијата претера, но тоа е 7-3 тајм-аут бара тренот Антонио Ивановски, малку да ги смири своите ракометарки, кои евидентно е дека играат многу слабо во одбраната. Нападот и така функционира, меѓутоа
Мора да се поправи играта во одбраната, затоа што со таков пристап тешко ќе може да се добие Металург денеска. Единаесет минути од првото полувреме. 7-3 за Металург. Ако Манаво во наредниот период ќе има и играч помалку. Сега разговор на тренот Антонио Ивановски не е задоволен од делењето на правдата. Во разговор со еден од судиите. Мила Трајковиќ сега игра на позиција на организатор на играта. Пеоска. Трајковиќ, Марковиќ. И сега престап. Брза контра и нов гол. 8-3. Трет гол за Николич. 8-3 води Металург. Потребен е гол. Пеоска. За разлика од Куманово, Металург игра многу агресивно во браната. Нема простор за удар. Марковиќ. И еве сега со задоснување судиите досудуваат 9 метри. Марковиќ, Трајковиќ, Пеоска, ова немаше причина да се брза. Уште 3 секунди Куманово ќе биде комплетно. Ќе се врати во игра Александра Боризовска. Меѓутоа, 8-3 води Металург, голема, ај може да кажеме, солидна предност за гостинскиот тим. Тоа се чекори. Марковиќ. Паневска. Меѓутоа, нема среќа на кометарките на Куманово. Не оди, па не оди. Брза контра на Металург, да видиме. Сега, судиите велат некаков прекршок во напад. Веќе полого време Куманово никако не успеа да постигне гол. Тренот Ивановски бара да се расшири играта, малку да се игра преку крила. Меѓутоа, нашите крила се целосно осечени и еве конечно гол. 8-4 од килна позиција, кој е добро. Прав гол на Елена Карнафиловска. Yeah.
Нема прекашок, еве сега може за противнапад, да видиме, Пеоска. Марковић гол. Прв гол за Бранкица Марковић. И сега овде кај имаше прекашок во напад, меѓутоа не реагираат судиите, а сега жолт картон. Мора да кажам, наистина многу чудно судење на судиската двојка во Скопје. И уште еднаш имаше овдека Чекори. Во право е клупата на Куманово. Но гол за Металург, 9-5. Петнаесет и пол минути. Во игра сега со број 6 Ангела Борчевска. Боризовска. Пеоска гол. Трет гол на Викторија Пеоска. И еве сега да видиме што е. Жолт картон за домашниот тренер. Без потреба судиите си направи ваква конфузна ситуација поради својот очаен критериум на денешниот напревар, меѓутоа не треба ракометарките на Куманово да обрнуваат внимание на тоа, треба да играат. Гол 10-6. Тој е втор гол за Елена Саздовска. Боризовска. Трајковиќ. Марковиќ и уште еднаш брза. И ова се Чекори. Вистинска прекотница сега преку целиот терен. Еве шанса Куманово со мирен напад да поентира, да намали на 10-7. 18-та минута од првото повреме. Боризовска. Трајковиќ нема гол. Четврти гол за Николич. Едина јаси спрема 6. Не би било добро ракометаргите на Металург се зинам да направат поголема разлика на полувремето, затоа што ќе влие негативно врз тимот. И нова контра и нов гол. Катастрофална грешка на Ангела Борчевска. Трет гол на Саздовска, 12-6. Ова е највисока предност за екипата на Металург. Боризовска. Маја Ивановска, сега Куманов игра со двајца кружни напаѓачи. Марковиќ, упорна е Марковиќ и мислам дека премногу форсира. Дваесета минута од првото повреме, 6 гола предност за Металург.
и уште еден гол. 5-ти гол за Николич, исклучително компонентна ракометрака, тешко се чува. И тоа е веќе 13-6, 7 гола разлика. Трајкович, Боризовска. Немаат среќа ракометарките на Куманово. Ова е веќе четврти рекот. Трајкович. И овдека треба да има исклучување, меѓутоа клупата на Куманово одново протестира. Премногу грешки навистина направија домашните ракометраки и Металурк сето тоа го казнува сурово 14-6. Четврти гол на Саздовска. Бети Петковска е во игра. Кужен нападач. А собре 9 на килна позиција е Тамара Ивановска. Пеовска. Марковиќ. Пеовска. И нема гол. 22-та минута, останува 14-6 со водство на Металург. Еве шанса за контранапад, да видиме. Боризовска, мора да бие тоа многу побрзо. Ивановска, Боризовска, Пеовска. Имаш играње со нога. Трајкович. Турната беше Викторија Пеовска. Уште еден 9-ти ред се за Куманово. Фолира на Боризовска, не може да се помине таму кај што е најгусто. Значи тоа што го бара Ивановски да се играте, расшири преку крило да се оди. Премногу грешки во додавањето и сега судијите ја подигнаа раката. Трајкович. Пеовска, ова е веќе очајнички обид. На повреда се жали една гостинска ракометрка, ќе мора да се укаже лекарска помош. 23 минути, 27 секунди. 14-6 води тимот од Скопје. Саздовска. И нов гол. Интересно, Гомонот Дичковиќ, до сега само една интервенција. 15-6. Втор гол на Стојковска. Де, каква грешка, уште еднаш 16-6. Пети гол на Јована Саздовска. Очајно слаба игра на Куманово.
во овој дел на преворот. Едно од најслабите први полувремења. Овде треба да има седмерец и шанса Куманово да постигне гол. Ќе бие Викторија Пејаск. Гол. 16:7, 25-та минута од првото полувреме. 9 гола разлика за гостинскиот тим. Ова е огромна преднос. Меѓутоа, ќе кажем уште еднаш, благодарение на многу слабата игра на Куманово во овој телот на преворот. Тоа се несува пред се, играта во одбраната не е на посекуваното ниво. Саздовска. И гол. Рутинирано. Тоа е втор гол за Марија Гајич. 26-та минута, уште 4 минути до крајот на првото полувреме. 17-7 води Металург. Марковиќ. И еве убава комбинација, гол на Бети Петковска. Прв гол за кружниот напаѓач на Куманово. 17-8. Величковска. Саздовска. Еве малку среќа сега и за Куманово, може да се организира брза контра, да видиме. Ивановска, Марковиќ, Боризовска. Ивановска. И повторно без под причина се брза во нападот, премногу грешки. А на спротивната страна казнуваат гостинските ракометарки, тоа е гол на Гајич. Трет гол за крилото на Металург. 18-8. Фолирана е Александра Боризовска. Гол на Трајковиќ, конечно. Прв на денешниот напревар. 18-9. До крајот точно 2 минути се разбира на првото полувреме. Кое ракометарките на Куманово ќе треба што побрзо да го заборават. Да се надеваме дека во вториот дел ќе видиме подобра игра, меѓутоа нов гол. Премногу лесно. Втор гол за Величковска. 19-9. Марковиќ. Пејаска. Гол. Пети гол на Викторија Пејаска. За сега единствената расположена ракометарка во екипата на Куманово. Исклучена една гостинска ракометарка. Собре 7-2 минути пауза за Дабелска. До крајот на првото полувреме, уште една минута. И еве, со играч помалку направија вишок ракометарките на Металург.
А сега каква грешка. Останува 19 спрема 10. Има време да се организира уште еден напад, да се намали оваа предност. Марковиќ, Боризовска, Пеовска. Марковиќ е уште еднаш слаб удар. И тоа е крајна првото полувреме, кој е ракометарките на Металург го решаваат со убедлива предност 19 спрема 10. Почитува ни гледачи, сега да видиме сега што е досудено, сепак да го сочекаме овој удар од 9 метри. Ке бие Николич. Значи крајна првото полувреме останува 19 спрема 10, убедливо воштво на Металург, да се надеваме дека во вториот дел ракометарките на Куманово ќе прикажат подобра игра. Пауза од 15 на минути, па ќе се слушаме на почетокот на второто полувреме. Почитувани гледачи, очекуваме да започне второто полувреме од дербито на Суперлигата во ракомет женска конкуренција помеѓу екипите на Куманово и Металург. Првиот дел го добија ракометарките на Металург со 19 спрема 10, благодарејќи пред се на слабата игра на Куманово, особено во одбраната, кога примија премногу лесни голови. Но да се надеваме дека во второто полувреме ќе видиме подобра игра на Куманово, барем да фатат приклучок и да го направат овој меч поинтересен. Меѓутоа, за тоа да се случи, ќе мора многу работи да се променат во играта на домашниот тим. Првиот напад го има екипата на Куманово, која ќе има играч повеќе. Марковиќ, Боризовска, Пеовска и сега гол постигна Куманово, меѓутоа судијата реагира на записничката маса. И сега жестоки протести на тренерот Ивановски. Мислам дека во оваа ситуација Куманово е оштетено. Не би сакал да го коментирам судењето, меѓутоа во првото полувреме судиската двојка од Скопје имаше невообичаено чуден критериум на штета на домашниот тим. Сега вистинска конфузија на записничката маса. Да видиме дали голот ќе биде признаен. Домашниот тренер Ивановски не може да се помири со оваа одлука на судиите, но да видиме што ќе се случи во оваа ситуација. Ке постојам уште еднаш, судијска двојка на денешниот напревар е Виктор Начевски и Божиновски од Скопје, додека делегатна на преворот е Милена Иденовски, исто така од Скопје. Очекуваме во секој момент да продолжи на преворот. Голот на Куманово нема да биде признаен.
и се продолжува на преворот. Напад за Куманово. Уште 24 секунди домашниот тим ќе има игра с повеќе. Нов прекин. Бара судијата Виктор Начински семафорот времето да биде во најдобар ред. Навистина, не знам што се случува, сега бе ќе продолжи на преворот. Напад за Куманово. Барковиќ. Мило Трајковиќ, меѓутоа нема гол, останува 19:10. Девет метри. Николич, Гајич, Стојковска, Јована Саздовска и уште еден гол. Тоа е гол на Стојковска. Трета на преворот, 21:10. 11 голови предност за Металург. Седмерец фолдирана беше домашната ракометрка. Викторија Пеовска ќе го изведе ударот. Двоја се спрема 11. Шести гол на Викторија Пеовска, далеко најефикасен играч во екипата на Куманово. Ова се чекори. Сепак имаше претходен мал прекашок. Гајич. 7 метри за Металург. И одново ќе бие корпонентната Николич. Гол. Шести гол за Николич. Напад за Куманово. Боризовска. Марковиќ. Пеовска. Боризовска. Марковиќ. И каква грешка. Да видиме дали се работи за некоја посериозна повреда. Останува 21:11, помина 3 минути и 20 секунди во второто полувреме. И натаму на паркетот лежи Бранкица Марковиќ. Дали се работи за некоја посериозна повреда? Наистина тоа ќе биде голем хендикеп, доколку и таа се повреди. За денешниот напревар во составот едвај се оправија Мила Трајковиќ и Маја Ивановска. Бранкица Марковиќ ќе мора
го напушти теренот. Ова е сепак, ми се чини, малку непријатна повреда. Во игра ќе влезе Маја Ивановска. Посетот гледачите на К3 телевизија е овде како спортската сала во Куманово, каде во тек е дербито на осмото коло од Суперлигата помеѓу екипите на Куманово и Метаург. За жал, лоши вести, Метаург убедливо води против Куманово, дури со 22-11, како причина за ваквото високо водство, пред се многу слаба игра на Куманово во одбраната, а од друга страна Метаург исклучително ефикасен во нападот. Меѓутоа, мора се каже дека на овој меч Куманово има неколку повредени ракометарки, па и тука треба се бара причината за ова високо водство. Но она што треба се напомени е така дека гомонот на домашниот тим во досегашните 35 минути имаше само една интервенција, а во екипата на Куманово единствено расположена ракометарка е Викторија Пеовска со 6 голови, додека другите денес играат далеку под својот просек. Но да се надеваме дека до крајот ракометарките на Куманово ќе го поправат печатокот и барем ќе успее да го ублажат ова високо водство на Метаург, кое мора да кажеме дека е сосема заслужено. Значи 35-та минута од второто полувреме, Метаург 22, Куманово 11. Ево беше обид на Викторија Пеовска, меѓутоа уште еднаш изблокиран ударот на домашниот тим. Боризовска, Маја Ивановска. Не успеа Пеовска, покрај десниот дирек. И нов гол. 23-11, тоа е според мојата евиденција, шести гол на Јована Саздовска. Боризовска. Еве гол за Александра. Прв на денешниот напревар, 23-12. Николич премногу лесно поентира. Меѓутоа, тешко е се чува оваа корпонетна ракометрака, која денеска на вистина игра одлично. Тоа е незин седми погодок, 24-12. И некој почитувани гледачи, да искористам оваа прилика да најавам дека во недела имате можност да последите два директни преноси на нашата телевизија. Најпрвин во недела во 13:30 повторно ракометарките на Куманово, овој пат против екипата на Пелистер. А во 17:30 директен пренос и од напреворот од првата лига машка конкуренција помеѓу екипите на Куманово и Ѓорче Петров. Значи, во недела за љубителите на спортот интересни настани на К3 телевизија. Гол на Карамфиловска, 24-13. Николич, фолдираше Маја Ивановска. Еве, ова е една од ретките грешки на Метаург, кој во досегашниот тек на преворот не правеше многу грешки.
Јована Саздовска. Гол. Седми гол за Јована. 25-13. Фолдирана Викторија Пеовска. Гол на Боризовска. Втор на денешниот напревар. 25-14. Сега се игра гол за гол. Саздовска, Стојковска, Дабевска. Тоа се чекори. Да видиме дали ќе има контра. Фолдирана беше Александра Боризовска. Во игра со број 13-14 годишната Јована Киприановска. Им дава шанса на младите ракометарки, тренерот Ивановски. Фолдирана беше Бети Петковска. 10-та минута од второто полувреме, 25-14 води Металург. Боризовска, тоа ќе биде топка за Куманова, имаше таму контакт. Не успеа Пеовска. Брза контра, Гајич, гол. 26-14. Четврти гол за крилниот играч на Металург. Во секој случај, евидентна е разликата во квалитетот. Меѓутоа, ова разлика мислам дека е превисока, 26-14. Металург искористи сите грешки на екипата на Куманово во досегашниот тек на превар, така ги имаше многу. И сосема заслужено ја има оваа голема предност. Исклучување во екипата на Металург. Две минути пауза за Сара Цаневска. Не знам веќе која грешка е поред на ракометарките на Куманово. Напад на Металург. Излегува од игра Николич, на незино место Стојковска. Дабевска. И еве втората интервенција на Тричковиќ во досегашниот тек на преворот. Куманово има играч повеќе, еве шанса да се постигне гол. 42-та минута од на преворот. Не успеа Мило Трајковиќ покрај левиот директ. Ова беше убава шанса Куманово, барем колку толку да го намали ова високо водство. Гол на Гајич. Излегува Мила Трековиќ, на незино место Викторија Пеовска. Ивановска. Еве го незиниот гол. Проф на денешниот напревар.
Сега Саздовска замене на централен бек. Среќа за Куманово, еве сега една интересна ситуација. Топката таму на семафорот остана. Мислам дека ова се нема случајно во спортската сала во Куманово, меѓутоа еве и овој детал предизвикува внимание кај публиката кога веќе на теренот не е воопшто интересен овој напревар. Боризовска, Сермерец. Две минути пауза за Марија Гајич. А шанса за Викторија Пиоска да го постигне својот седми гол. Седми гол за Викторија Пиоска, по два имаат Боризовска и Елена Карамфиловска. Во екипата на Металург Николич 7 голови. Ова е прв гол на Сања Дабевска. Значи Николич 7 гола, Јована Саздовска исто така 7, а 5 гола постигна Марија Гајич. Пеоска. Да видиме што велат судиите. Ќе мора се врати топката назад, 9 метри. 45-та минута од на преворот. 28-16. Стојковска. Саздовска. И нов гол. Осми за Саздовска, 29-16. Наместо се намалува предноста, таа се зголемува на контото на Металург. И во вториот дел Куманово игра слабо. Маја Ивановска. Нејзин втор гол. Габевска, Стојковска. Нов Седмерец, уште еднаш лесно пробиена одбраната на Куманово. Без многу напор. Таму где имам Боридовска бара чекори. А Седмерец за Саздовска. Още слабо, непрецизно. Напад на Куманово, Пеоска. Прекршок во напад на Александра Боридовска. Ќе поставам уште еднаш во недела во 13 часот и 30 минути директен пренос од напреварот помеѓу ракометарките на Куманово и екипата на Пелистер. А потоа во 17:30 уште еден директен пренос, овој пат од мечот помеѓу екипите на Куманово и Ѓорче Петров во машка конкуренција. Саневска, нов гол, 30 спрема 17.
Тоа е прв гол за кружниот нападач на Металург. Фолирана е Јована Киприановска. Пеовска. Киприановска над голот. Садовска, Стојковска. И уште еднаш одлично изработен напад. И сега судиите досудуваат Седмерец. Две минути пауза за Јована Киприановска. Шести гол на Гајич. 31-17. Измена во екипата на Куманово, излегува Бети Петковска, на нејзино место Мила Трајковиќ. Фолирана е Викторија Пеовска. 49-та минута, 11 минути до крајот. 31-17 води Металург. И сега тајм-аут бара домашниот тренер Антони Ивановски. Не знам што може да ги советува во оваа ситуација, кога е евидентно дека Куманово ќе доживе убедлив пораз. Сите се надевавме и очекувавме дека домашниот тим ќе пружи многу посилен отпор на екипата на Металург. Меѓутоа, дојде до израз квалитетот на гостинскиот тим. Па на крајот на криштата и ова е професионална екипа на Металург. Екипата на Куманово и покрај сите проблеми што ги има, и овие успеси се добри. Ке постам уште еднаш пред овој направер. Екипата на Куманово имаше од 7 мечеви 6 победи, само еден пораз. А Металург допатува во Куманово со максимален учинок од 7 победи. Напад за Куманово. Добро е било да домаќинките до крајот го намалат ова високо водство, да доживеат што подостоен пораз. Пеовска. Гол на Александра Боризовска. Трети на денешниот напревар, 31-18. Меѓутоа Јована Саздовска. Тоа веќе не знам, 9-ти гол. 32-18. Удар на Александра Боризовска. Сега малку среќа за Куманово. Добра интервенција на Ивана Дичковиќ. Се снајде во оваа ситуација. Во Куманово во игра влегува Моника Паневска. Ивановска.
Пеоска, Трајкович. Штета, немаше среќа, Маја Ивановска. Саздовска и гол. Десети поводок на Јована Саздовска, 33-18, 15 гола разлика за Металург. А до крајот на мечот 8 минути. Овој пораз ракометарките на Куманово ќе треба што побрзо да го заборават и сите сили да ги насочат за недела кога ќе гостува екипата на Перистер. Боридовска. Гол за Јована Кипјановска. Реков се работи за 14 годишна. Уште еден огромен талент од Куманово. Дезин прв погодок, 33-19. Ричковска и уште еден гол. Прв гол за Мери Арсениевска. Денеска што шут на ракометарките на Метарук, буквално се погодија. ...34-19. Пеоска, Боризовска. Маја Ивановска, прекачок. Упорна е Александра Боридовска и се изборува за седмерец. Пак ќе бие Викторија Пеоска. Незин осми гол. Еве шанса за Мило Трајкович. Брани голманот на Металург. Ова беше добра ситуација. За прв пат во игра со број 22 Ана Марија Поповска. И таа добива шанса на денешниот напревар. До крајот на напреварот уште 5 минути. Пеоска. Грешка на Ана Марија Поповска. Нова шанса за Куманово. Ивановска. Добра интервенција на гостинскиот голман. Во екипата на Куманово покрај Ана Марија
Поповска шанса доби и Сара Цветановска, односно во игре кружниот нападач на Куманово играте ја напуште Викторија Пеовска, а влегува Александра Боридовска. Удар на Тамара Ивановска и еве нов седмерец за екипата на Куманово. Ке бие Александра Боридовска. Пропадна и оваа шанса за Куманово да постигне гол. Саздовска. Добро таму затворена беше Сарацаневска, 9 метри за Металург. Еве и во гостинскиот тим шанса добиваат младите ракометарки за пропад во игра со број 8 е Владева. Боризовска, Кипријановска, Ана Марија Поповска. До крајата на преворот нешто повеќе од 2 минути. Падна темпото во играта и во второто повреме кога Металург направи огромна разлика, тогаш ќе веќе се беше јасно дека мотивот, особено кај гостинскиот тим, не е на она високо ниво, иако тоа не важи за Јована Саздовска, која го постигнува својот веќе 11-ти гол. 35-20. Мислам дека ова ќе биде еден од најтешките порази на ракометарките на Куманово во последните години. Не успе Александра Боризовска, еве шанса за Металург, нова контра. Тоа е седмерец. Фолираше Ана Марија Поповска. Гол за Мери Арсениевска. Незин втор гол. Тоа е екипата на Куманово. Значи денеска убедливо најефикасна беше Викторија Пеовска со 8 голови, 3 Александра Боридовска, по 2 Маја Ивановска и Елена Карамфиловска во екипата на Металург. 11 голови Саздовска, 7 Николич, 6 Гаич и така натаму. 36-20. Кипријановска и тоа ќе биде седмерец. Ќе бие Тамара Ивановска. И таа не успе, меѓутоа топка за Куманово. Видиме сега што велат судиите. До крајот на мечот уште 8 секунди. Топка за Металург. И тоа е крај на преворот. 36-20, убедлива победа на екипата на Металург, сосема заслужено.
Меѓутоа, на крајот од овој пренос ќе кажам уште еднаш, ова беше една од најславите игри на Куманово по мечеви, но што е тука е следниот предизвик за ракометарките на Куманово веќе во недела против екипата на Перистер. Почитувани гледачи, благодарам за вашето внимание и посакувам пријатна вечер со програмата на КТ телевизија.